Da бидеме најасно. Значи, јас коментирав одлуки и во говорот сега овде во настапот на некои европски политичари кои заговараат прво трансформација внатрешна на ЕУ, па после проширување. Меѓутоа, Европската унија од својот почеток до денес секој пат во паралелно ги водела тие два процеси. Значи, може вие да дискутирате за внатрешната структура или подобри процедури за решавање на тие проблеми кои очигледно ги има. Европската унија не е со 12 членки, има 28, меѓутоа во исто време да се проширува. И ние не зборуваме за полноправно членство на Северна Македонија, па дури на Црна Гора која преговара, ниту на Србија која преговара. Ние зборуваме за нас, за шанса да почнеме преговори. Знаете зашто? Затоа што ние, ја тоа го кажувам на многу приеми, на многу форуми, во многу мои јавни настапи. И тоа не звучи добро кај некои националисти на Балканот, меѓутоа тоа е факт. Ние немаме големо демократско искуство во регионот, посебно Северна Македонија. Ние сме од 91 формална демократија. Ние мораме да имаме некој екстерен евалуатор во ликот и делото на неколку стари членки на Европската унија, за да можеме во клучните реформи, во правосудството, во медиумите, во администрацијата, во политичкиот систем, да направиме такви реформи, следејќи ги најдобрите европски практики. Инаку сами со себе нема далеко да дотуркаме. Затоа ни треба Брисел и системот на преговори. Значи, ние одиме во реформи многу побрзо, ако од надвор некој ни вели ова се европски стандарди, и на крајот на процесот мора да штеклира, да каже ова е завршено. Или ова не е, па те враќа назад. Иначе, знаете, ако балканците ги оставиш сами на себе да се реформираат, тој процес ќе трае ужасно долго.